37 лица биле приведени од страна на полицијата поради непочитување на одлуката за ограничено движење во текот на продолжениот карантински викенд во Тетово. Првиот ден, односно во петокот, немало ниту едно прекршување на полицискиот час. Останатите се регистрирани во последните 48 часа, односно најмногу во текот на вчерашниот ден, 22. Во овој период се изготвени и 135 прекршочни платни налози за неносење заштитна маска. Изминатиот продолжен празничен викенд, полициските службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово, на подрачјето кое ингерентно го покриваат, вкупно откриле 41 лице, од кои 37 на тетовските и четири на гостиварските простори, кои не ја почитувале, односно ја прекршиле забраната за движење, попозната како полициски час. Сите прекршители на полицискиот час лишени се од слобода и задржани во полициските станици Тетово и Гостивар. По целосното расчистување и документирање на случаите, ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Инаку, во овој период, полициските службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово на тетовско-гостиварското подрачје откриле и законски санкционирале и 288 лица, од кои 135 на пошироките тетовски и 153 на пошироките гостиварски простори, кои ја прекршиле владината уредба за задолжително носење заштита на лицата, односно за носење на заштитни маски. По предлогот за воведување на полициски час од 22 до 5 часот, градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи смета дека оваа мерка не ги дава соодветните резултати. Според неа, многу поважна е комуникацијата со граѓаните, за да се уверат во сериозноста на состојбата. Минатата недела имаше три до четири емисии кои беа направени и снимани директно и внатре во инфективната клиника. И сметам дека тој тип на информации апсолутно дава повеќе ефекти, најпрво кон тие кои велат дека го нема. Значи, сметам дека ние мораме тоа да го зајакнеме повеќе, затоа што не сметам дека до зима ќе држиме ситуација со полициски час. По 80-часовниот карантин во Тетово денес имаше голема раздвиженост. Граѓаните продолжија со секојдневните активности. Повторно имаше лица кои не носеа заштитни маски, односно не ги почитуваа мерките за заштита од ширење на заразата со коронавирусот.